Со мене во студиото Гранит Таки. Добро дојдовте. Здраво, добро дојдовте. Како сте после 20 години повторно рок-н-рол? Мислам, се осеќам помлад сега. У моментов се осеќам многу помлад, иако сум доста постар. Групата Лева Патика е формирана во 1979 година. Не сум била родена. Првиот албум го издавате во 1981 година. Повторно не сум била родена. Меѓутоа да ме прашате, скоро за сите ваши песни све, и она најпознатата Евергринот Неправда. Ја пеам јас, ја пела мојата мајка, мојата баба. Имавте ли чувство дека правите Евергрин кога ја создававте оваа песна? Никош, никој не може да направи Евергрин. Тоа го прави самата публика и народот. Луѓето која сакат, кои ќе ги погодиме, може би сме ги погодили, и тие го направиле Евергрин. Не сме имале намера, мислам, секој има намера, али не може тоа да седнете и ќе правиме Евергрин. Нема место за такво нешто. Каква е разликата, значи, да се биде рокер во своите 20 години, кога и започнувавте со својата кариера, и како е да се биде рокер сега во вашите 50 години? Интересно прашање. Многу тешко. Такви времења. Мислам дека многу полесно беше да бидеш рокер у тоа време. Иако сите се жалат од мојата генерација, мислам дека имавме некои идеи, некои бунтовнички идеи. Се народот, како што рече пред малку на интервјуто, помирени. Помирени народот некако. Имаше некаков разлог за тој рок-бунт. Рок-бунт. Сега не гледам кај луѓето нешто такво. Мада секој си има своје време, си бара нешто. Кажете ни нешто повеќе за вашето време. Сега нели младиве веќе свират по клубови, дискотеки. Тогаш не постоја некои клубови, него вие се собиравте во гаражи, Црвена сијалица и диско. Па најповеќе во гаражи. Во тоа време постоеше Панорама. Скала која јас ја измислив, и ние први почнав со разбирање на тогашните директори. Ние и таму свиревме некоја музика, некоја кој се луѓево што свират бендовите по разни кафани. Тоа е нешто слично. Тоа е сепак, мада гаражата си е гаража. Секогаш она првото чувство и првата љубов е гаражата. Се забавували тогаш луѓето повеќе него сега? Знае ли што е вистинска забава? Сега некако се... Па, многу се прошири. Полно работи се проширија, нови паметни телефони, глупави телефони, нови работи, така да мислам, може би ќе сгрешам, ја не ја гледам искреноста никаде виш. Не ја гледам искреност и она духот, љубовта и она некој искрен чувство, не ги приметувам виш. Исчезнати се вистински добри? Мислам дека се исчезнати, нормативите се пореметија, се промешаа. Не можам да кажам точно, ти, јас го чувствувам тоа, јас го чувствувам. Лева Патика едно време била само Патика. И сега имаше некои спекулации, како што слушнав од постарите, нели? Дека била едно време дури забранета Лева, бидејќи имала... Многу луѓе си го сваќале тоа дека се однесува како некоја иронија за ампутирањето на ногата на Тито. Левата нога, па Лева Патика. Тоа е приказна, тоа го направи нашата издавачка куќа Сузи од Загреб. Значи, ние си бевме Лева Патика, си немаше ништо тука политично или нешто. Си бевме едноставно Лева Патика, бидејќи ние не ни знаевме дека му ја ампутирале ногата на тогашниот председател Тито, и они са своја воедно Сузи го избришале, мада на албумот се приметува тоа Лева. Да. Па мислам и понатака луѓето не викаа Лева Патика, без разлика на тоа. Нема никакво зло у тоа, нема. Добро е некој бунт, за се е добар некој бунт, али так. Позитивен бунт. Да, и во секој случај интересно, нели анекдота? Интересно, интересно. Кога започнувавте со кариерата, дали од дома ви веле сине гледај, заврши го школото, и дали може би вие така ја советувавте и вашата керка, која исто го има наследено вашиот талент? Па, тоа е страшно што во тоа време музичар, музикант, што би рекле нашите, ние стварно од душа го правиме тоа, за љубов. И никој не го интересира
ни пари, ни некои BMW Alpini, некои, тоа беше само мала приказна прошетка ни сонот. Ние го правиме тоа за љубов. Нормално родителите нема да живееш од музика, сака да се занимаваме со... Ирина, милиницата за која што зборувате, Леа, повели. Беа добро иде, да? Добро велајдов. Значи, вие сте музичар кој едноставно имате нели достоен наследник. Вашата кирка, која дури и рок-н-ролот го сака. Дали тој беше наметнато од вас или самата да се кажете? Никош ја не наметнув. Не наметнув. Она си има свој избор. Нормално има голема разлика во годините и во полно работа. И нормално не наметнув. Али не и дозволјав да слушам народна музика. А и по дома? Наметното беше во секој случај, сигурно по дома сте слушале само рок-н-рол и она, како мала предпоставам, тоа го слушава. Па тоа е дел од животот на рок-н-рол. Тоа е дел од животот, нормална работа. Така, Леа, вие бевте во групата IQ. Да. Се занимавате исто со музиката? Нешто повеќе да ни кажете за вашите настапи? Така, значи, па бев во принцип со... Може да се каже дека со музика се бавам. Моите викаат дека прво сум почнала да пеам, после тоа сум почнала да зборам, дека сме иделе по одмори. Као дете викаат ке застанеш на сред плажа и се собираат луѓе, вика пееш, се собираат луѓе, забавляш народ и такви работи. После тоа, но основно средно од секојаш, на се што се сеќам, сам секогаш како една ме пратела музиката, ме следала секада, сам низ целиот живот, буквално. Инака 16 години почнав со мухините свирки. Ние тоа што сме имала многу бендови, но сите дитие биле снимале кавер музика. Сите дека не дојде IQ. Со IQ направивме неколку песни, после сработката, откако си отидов од бендот, испадна уште неколку сработки со Beta House и со The Hounds, со Мартина Блажевска од Ухрид и повеќе, малку повеќе песни, односно, со Дарко Стојчев, гитаристот со кој што снимаме песните на англиски јазик. Одбираме да ни нема и да не се нарекуваме бенди, да ни нема име бендот, односно само вадиме песни, бидејќи така некако ни почна, многу спонтано ни почна со работката, ни почна со една песна, едноставно ни се засвиќа песната и наследната песна Дарко пак ме викна, па наследната пак и пак, и сега треба баш да вадиме, треба пак да вадиме нова песна и се уште ни размислуваме на тоа да се нарекуваме бенди или да имаме име, едноставно ги тераме кога ќе се соберат доволно, најверојатно ќе ги издадеме во албум и ќе треба некако да се викаме, ама уште немаме план никаков. Ке ги чекаме. Приметувам интересен имидж, имате доста татуважи. Не му кажува на татко ме. Вие не се согласувате, сепак не ли е тоа малце рокерски? Па и е рокерски, али... Вие немате? Јас немам и ја имав некоја како одбојност према татуважите, не знам зашто. Општо или дека вашата ќерка треба да ги стане? Не, општо. Најмалку мојата ќерка. Тоа енергично, мрзо. Како реагираше кога ме виде со првата татуажа? Леј бе, што правиш бе, како, се вадили тоа? Значи тоа беше така. Се вадили тоа. Рокерски стил приметувам дека се уште имате и така се носите. Фризурата, имиджот ви е таков. Живеете ли уште во тој рокерски филм? Па се уште у душа да мислам и до крај си останам рокер, најнормално. И душата и во срцето и понатаку ќе си бидам рокер, најнормално. Фризурата, заштитен знак. Па тоа е делот. Уште еден левучар во емисија. Много ми е драго што сте тука. Леа, влегов заради тебе. Да, хвала. Левучар си? Не сум. Не си? Не сум, ама вика дека као дете сум била и после тоа ми смениле низ... Тоа е тоа време за која зборувавме. И да бидеш левучар, мора да пишуваш со десно, затоа што некој така ти наметнува. Мора да бидеш патика, не можеш да бидеш лева. Да, со лева нога или кој шутират се многу болји. Мора ти со десна. Да. Кога пишуваш, кога си левичар, онда мораш да пишуваш у тоа време, мораше и казнува со десната. И јас затоа зинат сакав да видам левич. И Леа, е многу интересно тоа што се занимаваш со триатлон. И јас во теорија знам, ама ме интересира практичниот дел на тој спорт кој што толку многу испртува, исцрпува. Јас не знам. И мене да ми објасни што е тоа. Па, во принцип, сум бајаги нова во оваа дисциплина. Чест пред тоа си трчав полумаратони, си сакам и зимски спортови. И, така, во принцип, сум била отсекојаш любител на пливање и точак на водно ме било, реки, на водно живееме, и тука ме било отсекојаш и за пешачање, и за точак, и за се.
ама, да. Ама... Еве го тоа за кое што зборувам. Од која го открив триатлонот, мислам дека тоа ми е некако буквално спојување на три дисциплини што ненормално многу ги сакам во една. И исцрпува, вистински исцрпува, ама е нешто што се постигнува, мислам, треба многу време. Јас, иако сум само рекреативец и не бркам времења, не бркам некакви рукави, награди, пласмани и чуда, дури за да бидеш рекреативец, бара време, во принцип секој може да го прави, секој што доволно би се посветил на тоа, може и да се пријави на Ironman и да заврши и се тоа, само што бара откажување, бара време, бара дисциплина и така. По авантуризмот сте близки? Може да се каже, може да се каже. Ама вие триатлон, веројатно? Не, тоа ми беше мене многу тешко и не бе баш љубител на тоа. Али она е повеќе по спортот од мене, така да музиката такоѓе, али по спортот секоја чест. Јас би ја замолила Леа само да станеме од. Слушна пред емисијава дека многу сакаш да пиеш пиво. Да го провериме стомачето. Чекај, не, не, добро е, добро е. Како успеваш? Јас една чаша да испијам, а мене ми се надува и сум, нели, лошо изгледа. Како успеваш политически? Кога јас не пијам пиво. За да мене натереш на нешто. Не, знам дека многу го сака пивото, а се чудам како успева со стомачните, многу вежбање. Најверојатно е до некаде предиспозиција да немаш стомак природни, мајка ми си е така, че она, мајка ми не е згодна и она така, нема стомак и никогаш не имала стомак, да. Ама во принцип, трчањето, например, посебно трчањето, ги ангажира бајаги стомачните мускули и секоја веќе ја имаш предиспозицијата и тебе ти е така малце поише кејф да се сконцентрираш на тој дел повеќе. Имам бајаги стомачно направено низ живот. Фала ти за советот, знам дека многу девојки ги мачи проблемот со стомачните мускули. Тебе сигурно не. Па малце. Не. Ние четворица после емисија на пиво. Татко и керка во заеднички дует. Имате нов сингл така, Нокни возови. По принцип тој не е нов. Не е као добе бајаги внимание од страна на медиуми и сето тоа, но поради искрено не ја слушав многу песната. А песната е инаку примарно снимана пред 18 години, значи јас кога имав 12, и беше примарно намената за само татко ме да ја пее. Но кога почна кога финално решија да го извадат албумот, сакаа да ми имаат како гости на некоја песна и избравме таа песна и моите вокали беа отпосле снимани. Значи, во денешно време и сето тоа беше измиксано да се слушува како што треба и ја извадивме, после 18 години ја извадивме песната заедно. И во принцип тоа е, значи, замисли, ако сум имала 12 години, тоа е песна која што не е ненормално. Значи, јас и мојот бенд сме од пред 18 години и таа во новото време доаѓа и снима дело, бидејќи технологијата сега е јасна, компјутерски, значи моето пење е од тогаш и сите работи остана од пред 18 години. Само доаѓа незиниот вокал и нормално миксата. Не може да спомнеш пиво. Ова да се алкохол? 0% алкохол? Затоа што ни бевте супер гости во супер емисија, единствената македонска во Македонија. На здравје!